Гласот Господов на водите вика, говорејќи: Примете го сите Духот на премудрост, Духот на разум, Духот на страв Божи на Христа кој се јави. Денес се осветува природата на водите, и Јордан се разделува и го враќа назад текот на своите води, гледајќи го Господа како се крштева. За да се осветат овие води со силата, дејството и слегувањето и благодатта на Светиот Дух, да се помолиме на Господа: Господи, помилуј. За да слезе на овие води очистителното дејство на Предвечна Троица, да се помолиме на Господа, за да им се дарува благодат за избавување и благословение Јорданово со силата, дејството и битието на Светиот Дух, да се помолиме на Господа: Господи, помилуј. За да се скрши веднаш сатаната под нашите нозе и да се разруши секако лукав совет што се движи против нас, да се помолиме на Господа: Господи, помилуј. Трпел, Владико, заради милосрдието на Твојата милост, да го гледаш човечкиот род мачен од ѓаволот, но си дошол и си не спасил. Ја исповедаме благодатта, ја проповедаме милоста, не ги скриеме доброчинствата. Ти си ослободил природата на нашиот род со Твоето раѓање, си осветил девствената утроба. Сето создание те воспева Тебе кој се јави, зашто Ти, нашиот Бог, се јави на земјата. Со луѓето поживеа, Ти ги освети јорданските води, од небесата го испрати Твојот Свет Дух и им ги смачка главите на таму гнездените змии. Ти сам, човеколюбче Цару, дојди и сега со наитието на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам Ти, човеколюбче Цару, дојди сега со наитието на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Сам, човеколюбче Цару, дојди сега со наитието на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Дај благодат за избавување. Благослов Јорданов, направи извор на непропадливост, дар за осветување, за разрешување на гревови, за исцеление на болести, да биде убиствена за демоните, непристапна за непријателските сили, исполнета со ангелска сила, да сите што црпат се поросуваат неа, да има за очистување на душите и телата, за исцеление на страстите, за осветување на домовите, за секоја особена полза, зашто Ти си нашиот Бог кој со вода и Дух ја обнови изветрената од грев наша природа. Ти си нашиот Бог кој со вода го потопи гревот за време на Ное. Ти си нашиот Бог кој преку морето го ослободи ропството бароно народот еврејски под водство на Мојсија. Ти си нашиот Бог кој го скрши каменот во пустината и потекла води. И потоците се наводни, и жените Твои луѓе ги насити. Ти си нашиот Бог кој со вода и оган преку Илија го одврати Израел од пролетта Ваалова. Се допираат до нив, се поросуваат, пијат од нив, осветување, здравје, очистување и благослов, и благослови го, Господи, присутниот на молитва народ Твој, спаси го, Господи, митрополитот наш Јосип, и запази го под Твојата закрила во мир, покори му секаков непријател и противник, дарувај му се што бара спасение и вечен живот, а со елементите, луѓето и ангелите, и видливото и невидливото, се слави Твоето пресвето име со Отецот и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. Нашите глави да ги приклониме пред Господа. Наклони го, Господи, увото Твое, услиши не. Ти кој благоволи да се крстиш во Јордан, да ги осветиш водите. Благослови на сите нас кои со приклонување на своите вратови ја покажуваме нашата покорност пред Тебе, удостои не да се исполниме со Твое осветување преку пиење и поросување на оваа вода и да ни биде за здравје на душите и телата. Зашто си Ти наше осветување, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Бог се јави. Навистина се јави. Бог се јави. Навистина се јави. Бог се јави. Навистина се јави. Нека е честит празникот на Богојавлението. Благодарност до спонзорите кои што се покровители на овој настан: Гипсо Комерц, ДЖ Компани, Општина Јагуновце, Месарница Мечка и Матица Тетово. Бог да ги благослови сите нив и нас. Амин. Амин. Во Јордане крштајуштуся Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение, Родителев бо глас свидетелствоваше тебе, возљубленаго тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње известоваше и словесе утврждение јавесја, Христе Боже, и мир просвеше и слава тебе. Браво, Кико! Јас сум Христијан Витановски. Што очекуваш? Очекувам среќа, љубов, здравје, сите.